Благодарам. Значи, во општина Радовиш веќе се реализира проект со средства од КФВ банката за подобрување на водоснабдувањето, започнат од владата на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, проект кој што го продолжи и сегашната власт. Меѓутоа, тој проект се работи за изградба на резервоар и потисен цевковод за населба Куклевица. Тоа е во трета и четврта урбана заедница. Амандманот што го поднесов и средствата што ги барам се однесуваат за дополнителни средства за подобрување на водоснабдувањето во првата урбана заедница, што се наоѓа од десната страна во градот, а додека проектот кој што веќе се реализира е од левата страна. И се во диаметрална спротивност еден со друг. Овие средства ги барам бидејќи граѓаните во тој дел од градот, еве, за граѓаните кои што следат од таму, се работи за улица Бел Камен, куќите над улицата Ана Поцкова, немаат доволно, не можат да се снабдат доволно со доволни количини на вода за пиење и за одржување на своите потреби. Токму од тие причини, значи, едно е проектот од КФВ банката за подобрување на водоснабдувањето во населба Куклевица, овие се дополнителни средства за подобрување на водоснабдувањето во првата урбана заедница. Благодарам.